Половина месец без вода за пиење се граѓаните кои живеат во новите типски куќи кон Миријанина црква во Штип. Немаат вода за пиење, не можат да зготват, да се исперат. Велат тешко се живее со мали деца без вода, без основни услови за живот, па бараат од надлежните да излезат на терен и да ја проверат ситуацијата, поради која овие жители се оставени без вода половина месец. Ние имаме водомери ставено, договори имаме од ЈП Исар. Сметки ќе ни дојдат за вода, али ние немаме вода месец дена. Молиме надлежните органи што се од Исар, под хитно да дојдат, без вода сме, а тие сметки ние ќе ги платиме. Ги молиме надлежните кои се тука за водовод, вода и канализација да си го санират тоа проблем. Ние знаеме дека има доволно количина вода и стревата кои се поставени се дебели и големи, али со тоа прекин на вода или е намерно од страна на некои граѓани несовесни или е од ЈП Исар. Значи, како за сите и за нас треба да се санира тај проблем. Имаме потреба од хигиенски услови, децата да се капат, нели, некои одат у школо, така да не е во ред, нели? Ако веќе се работи за подобрување на животот, треба и тоа да се контролира, да има ефект на тоа. За ситуацијата се запознаени од јавното претпријатие Исар. Оттаму за М-Нет телевизија истакнаа дека водата е пуштена од нивна страна, но проблемот лежи кај дивите приклучоци, односно граѓани кои им ја сопираат водата на соседите.